по повод турнирот се организира по повод Курбан Байрамски турнир. Се организира веќе втора година и по покровителство на Община Василево и на спонзорите кои ни помогнаа материјална помош. И мислам дека ќе продолжи турнирот, нема да биде така. Сакаме да остане традиционален, па да го направиме до година, еве веќе и со градоначалникот разговараме, значи да биде побогато нешто, па мислам дека мислиме нешто, па ќе видиме до година како ќе се одвидат работите. Колку екипи учествуваат на годинашното издание по повод овој Курбан Байрам турнир? Значи вака, лани имавме 8 екипи, ова година имаме 10 екипи. Имаме ово соседство, значи ова година имаме ово соседството од Струмица, Банско, Старо Балдевце, Еднокукево и од Радовиш општина село Тополница. Значи и ресто се тука, Градашовци, Василево, Добрашинци и Висока Мала. Да, сега за сега, еве, втора година, веќе само турската националност, да кажеме, планирам да биде мултиетничка. Значи, тука живееме и со македонци, и нашите деца учествуваат, да кажеме, во турнирот кој се одигра во Великден, и беа учесници во Спасов ден тука, и истото го планираме. Иако каснавме со одборот, сега, мислам, овие 3-4 дена, разговаравме, веќе е касно. Мислам дека до година планираме да биде мултиетнички. Големо е задоволството кога ќе се види дека некој објект што е наменски изграден и се експлоатира максимално. Овде на овој терен, односно на повеќенаменското игралиште во Анѓелци, кое го користат и жителите од македонска националност и жителите од турска националност, еве веќе по втор пат оваа година се одржува така наречениот Курбан Байрам турнир во пресред на престојниот празник Курбан Байрам. Јас се надевам дека овој турнир ќе остане традиција за Општина Василево, за да можеме сите млади, сите оние кои сакат да рекреираат, да ги вратиме на спортските терени, да се занимаваат со спорт и да ги заборават пороците на денешнината. Овде во непосредна близина на оваа повеќенаменско игралиште е веќе изградено и тениско игралиште кое исто така е максимално експлоатирано и една информација за сите жители на населеното место Градашовци и Анѓелци дека веќе сме во фаза на изработка на проектна документација за докомплетирање односно уредување на целиот тој простор со изградба на уште еден детски забавен парк, изградба на пешачки патеки и се она што е потребно за рекреација на сите жители на населеното место Анѓелци и Градашовци.